Големо е задоволството кога токму во нашите емисии имаме гости кои што за жал ретко ги гледаме, меѓутоа секогаш кога ќе дојдат во нашиот град, а секако потекнуваат од овде, побрзаме некако секако да договориме разговори и средба со нив. Еден од тие, така да кажам, мора да сме малку пристрасни, наши омилени соговорници, е актерот кој што се повеќе ги освојува светските театарски сцени, Петар Милошевски. Мислам дека нашите гледачи, посебно љубителите на театарската уметност, добро го препознаваат. Петар, ете, добре дојде во Битола. Кратко, меѓутоа некако успеавме да договориме интервју. Како се чувствуваш овде? Супер. Не сум бил во Битола од буквално од мај минатата година, точно една година. Во последните неколку години не ми се случуваше да толку голема пауза да направам меѓу моите доаѓања, меѓутоа ете така се случи, обично гледам барем два пати во годината да дојдам. Така, го споменавме новиот проект, нели? Мислам дека се работи за уште еден доста интересен проект кој што се надевам дека можеби битолската публика ќе има можност да го види, да пеша на According to Bibi. Од она што имав можност, нели, што ми го пушти да го прочитам за самиот лик, се работи за една доста интересна личност кој што мислам дека ќе потегне многу прашања после презентирањето на самиот твој соло проект. Ете да ги информираме нашите гледачи која е Биби и за што се работи. The Passion According to Bibi или Пасија по Биби, како што јас ја нареков, го нареков овој нов проект, е предпоставувам директно инспириран со сето она што се случува моментално во светот, особено во нашата, така да речем, глумачка индустрија, со сите тие сексуални испади, напади, вознемирувања, работи кои што излегуваат, кои што тлееле многу време и сега изникнуваат на површина. Меѓутоа не само тоа, туку заедно со тоа и развивањето на технологијата и оддалечувањето од нашето оддалечување еден од друг, како единки, како поединки, како општества, како самоизолација. И Биби во овој случај е измислен и последен момент, последен модел на секс робот. Не постои географија, не постои временска рамка, не постои пол, не постои род. Универзално создание, битие, наречете го како што сакате, затоа намерно користам среден род, кое што буквално би рефлектирало на тоа кои сме, што сме, кого сакаме, кој не сака, како сакаме, колку сме, како што реков, подалечени едно од друго, кој можеме да се сближиме, колку имаме потреба од допир, кој не допира, како не допира. И сето тоа нормално испреплетено заедно со сета таа, би рекол, тегоба која што нашите општества живеат моментално, со постојана анксиозност, истовремено желба за хумор, за подобро утре, за тоа што колку и нели постојано да луѓето, еве конкретно тоа ќе овде сите ви кажат, велат колку е тешко да се живее овде, меѓутоа сите сме овде, што е добар показател дека луѓето имаат сепак некаков оптимизам и одат напред, и таквите работи ме интересират, некаква светлина која што нели на еден човечки начин би била таму и ние се стремиме кон неа без разлика на сето она што не обкружува, на таа самоизолација која што велам и потребата да, ако не за себе, барем за другите, да создадеме некакво создание, како што реков, кое што би можело да донесе некакво задоволство. Затоа што јас во објаснување на проектот малку на шега, нели, велам, Биби знае се за вас, може да ви чита рецепти, може да го знае вашиот роден ден и роден дените на вашите родители, може да ви рецитира Шекспир и Чехов, истовремено Биби може да има секс со вас, кога и каде што да ги посакате. Така, во секој случај денес, за жал, сигурно се претвараме во роботи, меѓутоа повеќе од потребно секако ни е социализација и комуникација, нели, и помеѓу луѓето, нели, ова што во нели нашата држава се уште постои. Знаеме дека на Запад е се поретко, дури е тешко некако да се договориш можеби и за кафе со пријателите и со колегите. Па тоа е особено тешко во градови како во Лондон.
просто кога имате ситуација која во Битола имате луѓе кои што велат ние се немаме видено, не знам од кога замислете што може да се случи кога говориме за 11 милионски град. Многу е тешко затоа што ние сме буквално обседнати од работи кои што мора да ги работиме, значи имаме луѓе кои што работат по три работи истовремено. И сето тоа е многу исклучително тешко да се да се направи на компилација помеѓу пријателства, работа, воопшта социјализација и така натаму, така натаму. Ова е уште еден од твоите нели соло проекти, по кој што веќе си препознатлив. Колку е предизвик нели да се зработи токму еден ваков проект, колку од друга страна е лесно да си комплетно одговорен за целиот тој процес или тешко? Па јас имам неколку верни соработници кои што со кои што веќе работам на неколку проекти. Моментално еве конкретно баш сега денови разговаравме со мој гениален костимограф Антонела Петракаро, со која работиме веќе на неколку проекти заедно, еве да за еден од претходните монодрами The Beautiful. Незиниот костим во Лондон беше издвоен за еден од најуспешните дизајни на годината од Сдружението на костимографи во Лондон и беше изложен во Викторија и Алберт музеот во Лондон. Мислам, тоа би така е фантастично и чест да се носи костим на таков костимограф. Човек кој што те разбира, кој што знае што сака да постигнеш со нешто што затоа што костимот во моите представи не само како парче, алишта кој што ќе те покрие, ти имат некаква функција, нешто ќе се случи со тој костим, некако ќе еволуира во текот на представата. И тоа многу ме спасува што имам луѓе неколку, меѓутоа такви кои што со кои што се разбираме. Лондон е исклучително огромен пазар и тоа моментално многу ме стреснува затоа што знам колку многу треба се трча за PR, за маркетинг, тоа ќе биде лудница. Меѓутоа, од друга страна, па точно тоа би доставило некакво задоволство и ве прави среќни затоа што сепак тоа е една креативна енергија и така се надевате на најдобро и вложувате премногу и што ќе биде, не знам, важно е да се направи така како што треба да биде направено и тоа за мене е најбитно. Так, битолченец кој што заврши нели во Софија, а потоа одлучуваш нели додиш во Лондон, кој беше можеби нај пресуден момент да одиш таму и да почнеш се од почеток, затоа што во секој случај нели имаш споменато во едно неодамнешно интервју дека ги имаш добиено сите улоги во додека играше во Благоевград за актер од твоја возраст. Кој беше пресудниот момент ете да се одлучиш додиш во Лондон? Тоа беше моментот. Јас дипломирав на Националната академија за театарски филмски уметност во Софија. Веднаш ми беше понудена работа во драмскиот театар во Благоевград. Како што рече ти, имав среќа да бидам единствен глумец на моја возраст и фактички јас ги знав сите можни улоги кои што глумец на моја возраст можеше да ги изигра и веќе знаев дека како репертуарски глумец за мене тоа е, нема како понатаму да се развивам и па решив да заминам во Лондон, каде што потоа влегов на магистерска степен за перформанс на Royal Central School of Speech and Drama, академијата каде што најголемите имат завршено од Джуди Денч, Кристин Скот Томас, Ванеса Редгрейв и така натаму. Тука во тој момент се пронајдов. Јас секогаш го имав тој таа потреба да направам нешто свое, без да користам готова драматургија, без да користам готови текстови, туку да така работи кои што јас ги осмислувам и така дипломирав со надеж која што по случајност ја избрав не знам колку фестивали, доби не знам колку награди, па потоа се нареди The Beautiful, па Love, па еве се ова најновата. И во меѓувреме нормално имав неколку други проекти, значи не сум исклучително концентриран на монодрами, не давам можност на ништо друго, меѓутоа тоа некако така природен тек на настаните беше, не одлучував. Просто така доаѓа можностите кон мене. Тоа така судбината ми ги делеше картите. Така, ги споменавме наградите, а кога сме веќе кај наградите, нели имаш добиено многу награди и признание токму за твојата работа. Колку ти значат и те мотивираат? Секако така значат, мислам, наградата не е
доказ за успех, меѓутоа за некакво успокојување. Некакво така некој убав допир. И секако тоа дава дополнителен елан. Меѓутоа, исклучително е битно да се разбере дека тоа апсолутно ништо не значи доколку самите не се ангажирате и не одите напред. Тоа е нешто кое што неколку пати го разбрав и знаев дека морам јас без разлика да работите монодрами или соло проекти или што и да е. Просто како индивидуа, особено ако живеете во општество како јас, во кој што ние сме сите уметници на слободна практика, кај нас нема репертуарски театри, не можеме да бидеме ние вработени со постојана плата во театар, вие дополнително мора нон-стоп да поддржувате контакти пред се, затоа што, како што рековме, контактите многу лесно се губат, затоа што тоа е лудница од луѓе, енергии, ситуации, и вие мора постојано да сте во сутек на настаните, да слушате, да гледате и да се пробивате напред. Така, ако не се лажам, 25 години на сцена, колку ја следишете македонската ситуација, што се случува низ нашите театри и дали може би, доколку некој ти понуди соработка, би работал со некој? Апсолутно, секако. Проблемот овде што и предходно во два наврати, предпоставам, не успеале работите затоа што овде играњето на представи се одвива на поинаков начин. Пример, во Лондон, дури да поканите некоја супер звезда од Америка, вие работите представата, имате 6 недели да играте, играте секој ден и така привлекувате публика. Овде е нормално тешко, кога имате репертуарска политика, се игра денес, па се игра по две недели, па после 3 дена, и тоа е многу тешко да се поддржува. Меѓутоа, секако дека ако постои можност, никогаш не би одбил. За мене би бил и дополнителен предизвик, затоа што јас сум од овде, меѓутоа никогаш не сум играл на македонски јазик. И тоа е, говорам како професионалец, нали, за аматерските денови во Битола, тоа е веќе одамна минато, меѓутоа како професионален актер, јас никогаш не сум играл на македонски и тоа за мене би бил огромен предизвик да знам како и да почнам да работам, како да ги откривам и да ги преоткривам тајните на јазикот, кој што би можел да речам веќе почнува после сива овие години малку екзотично да ми звучи, затоа што не е дел од мене мојата секојдневна работа. Дури кога ќе прочитам книга на македонски, за мене најнаш се сеќавам дека постои таков некаков збор. Така некако, да. Интересно е да гледате од страна како еволуираат работите, да интересно е како еволуира јазикот и како глумците борават со јазикот и како го развиваат. Интересни се естетиките, интересно е, нормално секогаш би можели да бидете критичен и да давате предлози и сугестии, меѓутоа за мене интересно затоа што рефлектирам што овде се игра и како се игра така низ, да речем конкретно низ Европа, каде што имам шанса многу често да патувам и да гледам работи. Петре, ја се надевам дека ете ке те видиме и со некој проект токму низ нашите театарски куќи низ Македонија. Благодарам за прекрасното интервју, позитивно како и секогаш. Милошевски е секогаш одличен соговорник, како што напоменав на самото интервју. Честитки за најновиот проект, кој што исто така се надевам дека ќе може и македонската публика да го погледне, да. И благодарам уште еднаш за прекрасното интервју. Фала ти и тебе и се надевам дека наскоро ќе донесеме најновата представа во Македонија.